Робување на Аллах Азе во Джелле и правење добри дела се клуч за човекот да биде спасен и на Дунјаву и на Ахирет. Денеска ние живееме во време кое е познато по стрес, време кое е познато по динамика, бар живот, разочараност, тесноградност, депримираност, депресија и слично. Причината за сите овие појави Аллах се оджелне ја објаснил воден курански ајет. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا. А оној кој ќе му сврти грб на Аллаховиот дин, на опомената на Господарот, فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا, тој ќе живе тесен живот. Тесен живот, значи тесен во гради. Колку е широка дунјава, за него нема доволно воздух да диши. Па затоа научници и психолози и педагози потврдиле дека самоправење на добри дела, помагање на Аллаховите створенија е причина за човекот да се реши од стрес. Да човекот кога ќе направи добро дело, тогаш Аллах Азе во Джелле му дава широко градност. Како што вели Ибн Аббас, доброто дело или оној кој прави добри дела, тој има светло лице, тој има широки гради, тој има чиста визија. Блека оној кој прави харами, оној кој прави гревови, оној кој е незаситен, тој има темно лице, тој секогаш е преокупиран и заробен со секирации, со грижи, и, а истовремено е одвратен кај луѓето, не е посакуван кај луѓето. Па кажува еден шејх по име Салих Ибрахими, во Сан Гале, Швейцарија, гледам еден човек застанат на улица и дели исламска литература на германски. И реков, да видиме што прави човек, кој е овој човек, што литература. И кога се доближивме до него и го прашуваме, кој си ти и што? Рече, јас сум Шваба. Јас сум германец, кој примил ислам и сега решив да делам исламска литература, иншалла и други да го запознаат и да влезат во ислам. Зошто? Живо Швейцарија. Земја со висок стандард, со материјални богатства, со систем кој се почитува, со дисциплина, со ред. Што те натера да примиш ислам? И почне овој германец да кажува. Вика, имам се. Меѓутоа имам, во градиме нешто ме стега. Стрес, нервоза, психоза, депримираност, депресија, разочараност, тесноградност и други поими кои може да ги броиме. Отидов на психолог, отидов на психијатр, терапии, лекови, ништо не помога. И на крајот ми вели, пошто медицина, ва наука, ва не може да ти го реши тоа што ги имаш во гради, оди барај чаре по религиите, барај чаре по верите. Па почнав да читам Библија, почнав да читам за религиите од истокот, за конфуцијанизам, за будизам, за брахманизам, за христијанство. Не најдов мир, не најдов спокој, се додека го отворив Куранот. Кога го отворив Куранот, тука се најдов себе си. Зошто? Значи, ми е кажавме дека Аллах го створил човека. И тој знае што имаш ти потреба. Аллах вели дека ти имаш потреба за јадење, да. Имаш потреба за гледање, да. Имаш потреба за брак, да. Ама имаш потреба и да нарниш твојата душа. А твојата душа не може да се нахрани без вера од Аллах за оќеве. Бидеќи Аллах така те создал и така те гравирал, така те формулирал и те дал во функција, да ти можеш да обстоиш материјално. Ама ако немаш духовно, ти не си ништо. Ти си духовен, немаш материјално, ти си ништо. Ти си створен од две компоненти. Имаш душа, имаш тело. Телото ти бара твои потреби,
материјата, духот, значи, духовната, ти бара твоја храна. Како што желудникот или стомакот бара храна, и душата твоја бара храна. Па вика го најдов лекот за мојата тесноградност во ислам. И примив ислам и сега се осеќам многу среќен, многу расположен, бидејќи знам дека овој свет е минлив, дека оваа нова земја, едни се крева, други паѓа, трети се крева, дека ова е прво полувреме, вечен живот и среќен живот постои само на идниот свет. Бидејќи овој свет ако беше совршен, немаше да биде минлив. Ако овој свет беше совршен, немаше да има болести, немаше да имаше кризи, немаше да имаше маки, несреќи, неволи. Тук овој свет е само еден пат, мост, кој мора да поминеме. Па ги делеше тие книги, бидејќи го нашло светлото, рахатлокот и посакува и другите.